Министерот за надворешни работи по стапките на премиерот, и тој случајно или намерно се прави дека не разбрал конкретно што кажал неговиот бугарски колега. Бујар Османи тврди дека не знае на кое време мислел Николај Милков во скандалозната изјава во која рече дека во Македонија се враќале традициите на палење, пукање и стрелање. Можеби станувало збор за Југославија. Ако очекувавте дека јас ќе бидам адвокат на комунистичкиот период, тоа од мене нема да го добиете, затоа што јас ниту ќе го пофалам тој период заради мои причини, нема да го критикувам како министер за надворешни работи, затоа што претставувам граѓани кои што имаат поинакво мислење. Претходно и премиерот Димитар Ковачевски не даде јасна осуда на спорната изјава. Не му било јасно на кој период мислел бугарскиот министер. За разлика од нив, претседателот Пендаровски пак конкретно одговори на провокациите од Милков. Му порача дека традиција на палење и стрелање имало во Македонија од 41-та до 45-та година и дека тоа може да се види со посета на Ваташа. На възраждането на тия черни традиции, които се свързват исторически с Македония, на палежи, на стрелби, на насилие над хора. Оваа изјава на Милков е повеќе од јасна. Особено ако се земе предвид дека беше дадена во неделата пред болницата во која се лекува новоосвестениот бугарин Христијан Пендиков, додека стоеше до Османи, кој сето ова го премолчи.